До редовните избори има уште речиси две години, но денес премиерот Христијан Мицковски потсети на опцијата која граѓаните ја имаат како да сме во предизборие. Граѓаните ќе одлучуваат за кого ќе го дадат својот глас. Ако, нормално, одлучат да го дадат за коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ, реформите, проектите ќе продолжат. Ако одлучат да го дадат гласот за коалицијата ДУИ, СДСМ и политичката партија Левица, ќе имате работа со луѓе кои што се нихилисти, повторно ќе гледате фудбалчиња по канцеларии, ќе гледате како марихуаната станува вносен бизнис во државата, шверц, криминалците повторно ќе се вратат на улиците, ќе ги ослободат од затворите. Значи, тоа е разликата меѓу едната и другата влада. Претходната влада националните интереси ги стави на распродажба, а тоа во друга констелација ќе продолжи. Националните предавства, ќе се потпишуваат договори за се и сешто. Ова што ние како влада го нудиме е одбрана на достоинството, на интересите, на приоритетите. Тоа се концептите кои што ги нуди коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата во која што се политичките партии СДСМ, ДУИ и Левица. Оваа индикативна изјава како во предизборие за аналитичарите не е изненадување, бидејќи предвремени избори се извесни, но прашањето е само терминот. Според некои, тоа може да се случи во ноември, но поверојатно е тие да бидат организирани во април. Избори пред рокот очекуваат и од опозицијата, и според нив Мицковски само ја чека првата прилика.